Група млади од Штип создаде нова платформа за социјализација, наречена Link Up. Што значи ова? Целта на платформата е да биде еден вид на централен хаб за сите луѓе кои што им треба нешто надвор од секојдневието да направат, да го сменат секојдневниот живот. Всушност потекнува од фактот што секој во Македонија барем еднаш си има кажано навистина е здодевно и нема што да се прави овде. Така да сакаме да им овозможиме на луѓето да имаат место каде што можат да отидат и да најдат нови активности, нови настани, да се спојат со луѓе кои што се истомисленици. Link Up е платформа креирана за луѓето што имаат слични или исти интереси. Целта на платформата е да се создава социјализација или нетворкинг помеѓу луѓето, каде што тие ќе можат да креираат своја група, да селектираат интереси и според нивниот профил, според нивниот тип на профил, да добиваат препорачани настани, каде што ќе можат да присуствуваат. Корисниците на оваа платформа имаат можност да креираат и изберат настани. Настаните на Link Up може да бидат од забавен, јавен или професионален карактер. Link Up има над 50 категории кои што може да ги изберат организаторите на настаните и повеќе од 1400 интереси кои што може да ги изберат. За оваа идеја да стане реалност заслужен е Тодор Дрваров и неговиот тим кои го сочинуваат Иле Ѓоргиевски, Даниел Веселинов и Марија Митевска. Идејата иницијално беше моја, но никогаш немаше да прерасне во тоа што е денес, благодарејќи на тимот околу мене, што ги имаат потребните знаења, креативност, мотивација. Успешната реализација беше возможна само заради тоа што ние работевме со љубов и не го сметавме во ниеден момент ова како голема обврска. Креаторите на оваа платформа очекуваат голем број корисници од целата држава, а поддршка за нивната промоција имаат од локалната самоуправа Штип.